И здраво, дечки, добро да сте во новите видео, днес ке снимаме Мати со топка, да? Ге, ја е топка, да, да. Мати, другите, Кристина, рече се здраво. Здраво! Хай, Ютуб! И днес ке снимаме Мати со топка, да смешки. Само ке ме снима мене, после ја него. Хайде. Започнува! Първата смешка, потоа следува втората смешка. Ориме со третата смешка за денес. За денот. Subscribe. Like. И да ви кажам што е нов трик. Питам. И последната смешка за денов ќе биде сега. Хајде. А, Петър сакаш да направи олеј, ама не му успеа. Сие ќе правиме. Ја ќе направам еден трик. Што го дам? Што го дознав кој со мојот кубиш. Добро. Тоа беше грешка, дами и господа. Уште една грешка. Дами и господа, ова беше од моето тело. Сега има се неговата дело.